Втората вистина што треба да си ја признаеме дека можеби како општество недоволно го цениме образованието. Потсетувам, Сојузот беше единствената организација за време на пандемијата која што повикуваше на повторно отварање на училиштата, бидејќи знаевме дека во многу училишта онлайн настава воопшто не се ни спроведува. Е сега, додека беа отворени кладилници, казина, ресторани, кафулиња и дискотеки, училиштата беа затворени поради пандемијата. Повторно дава една слика на општествениот систем на вредности. Тука да не ја исклучуваме и индивидуалната одговорност, бидејќи и родителите дали се грижат дали нивното дете нешто научило или па гледаат да му обезбедат петка за полесно да помине на оценувањето. Така што треба дефинитивно образованието повеќе да го вреднуваме како општество, а и фактот дека до сега им го препуштивме на политичките партии да управуваат со него и директно и индиректно, кажува дека недоволно го цениме тоа.